Посебен фокус на денешната средба беше иницијативата за формирање меѓународен институт за одржливи технологии на Балканот со мисија наука за мир. Проектот е поддржан од Обединетите нации, од УНЕСКО, од ЦЕРН и од комесарот за наука и иновации во Европската комисија Карлос Моедас. Главни цели на проектот за кој што разговаравме е да се промовира соработка меѓу науката, технологијата и индустријата. А такође би знаел многу би се редукувале проблемот кој постои во нашиот регион, а тоа е одлевање на млади веталенти.